Оловото од кровната конструкција на најпознатата уметничка галерија во регионот, штипскиот Безистен, и понатаму исчезнува. Во последните два дена оттаму се украдени нови девет оловни плочи, со што висината на направената штета се искачи на над 10.000 евра. Ние веќе имаме, значи, вкупно некаде околу 27 до 28 парчиња се украдени, во синоќешната крадба шест, претходната вечер три, значи ние веќе имаме зголемена вредност на кражбата, каде што некаде плюс уште околу 100 и 100 и нешто илјади денари штета е направена од Безистенот. Серијата кражби не престанува и покрај тоа што еден од крадците е фатен на лице место како од покривот ги симнува оловните плочи. Можам да кажам дека навистина тоа е голема храброст, каде што тој ја паркирал колата, по кажувањето на надлежните, ја паркирал колата пред Безистенот, го вади мердевенот, се качува горе и оперира работи, го вади оловото од кровната конструкција. Еден дел од покривот на Безистенот е многу блиску со висината на патот, па на крадците не им е тешко да дојдат брзо и лесно до скапото и вредно олово. Засега нема начин како овој дел да се заштити, па од музеот размислуваат за поставување на безбедносни камери, но и на соработка на жителите од околните згради. Од СВР во периодот што следи исто така најавуваат почести патроли во овој дел од градот.